По 24 години, водата која го покривала аргентинскиот град Вила Епекуен, конечно се повлекла. Ова место сега представува ретка туристичка атракција. Градот се наоѓа на 600 километри северно од Буенос Айрес, во близина на езерото Лаго Епекуен, познато по големиот соленитет. За време на силни врнежи, во 1985 година, од многу вода, браната на ова езеро не издржала и градот бил поплавен. Мештаните се качувале на покривите од куките за да се спасат, надевајќи се дека водата ќе се повлече, но тоа не се случило и градот бил целосно потопен 10 метри под вода. Вила Епекуен бил основан во 1920 година и бил познато од моралиште, бидејќи солената вода од езерото имала лековити својства. Уште бил наречен и град на Вречната пролет, бидејќи многу луѓе доаѓале да се лечат од реума, диабетес, депресија и кожни болести. Водата од потопениот град почнала да се повлекува дури во 2009-та и сега градот повторно е на површината, но тој не е обновен. Туристите денес го нарекуваат модерна Атлантида.